Денеска околу пладне на улица Илинденска во Гостивар се случи сообраќајна незгода во која учествуваа патничко возило Peugeot Partner со полуприколка со засега непознати регистарски таблички, управувано од непознато лице кое го напуштило местото на незгодата, и моторцикл Гланц без регистарски таблици, кое се движело кон градскиот плоштад и кое без дозвола го управувал 17-годишен малолетник од гостиварското село Леуново, а на кое се превезувале уште две женски лица, негови најблиски, сестра и тетка. Тројцата паднале од моторциклот, пошто со медицинско возило биле пренесени во гостиварската болница, каде им бил извршен лекарски преглед и се утврдил видот и карактерот на здобиените повреди. Едно од двете женски лица, кое се здобило со тешки телесни повреди, е пренесено на скопските клиники, а второто поминало со минимални повреди. Извршен е увид и се утврдуваат причините за несреќата, околностите во кои се случила и сѐ друго. Инаку, малолетникот на 12 месецов со истиот моторцикл бил учесник на сообраќајна незгода која се случила во Маврово.